Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. Да се биде Македонец, најпрвин е света работа, а дури потоа проклетство и немир. И не сме Македонци само затоа што зборуваме на македонски. И не сме Македонци само затоа што пишуваме на македонски. И не сме Македонци само затоа што пееме на македонски. И не сме Македонци само затоа што сме распарчени на македонски. Македонци сме најмногу затоа што сме страдале и затоа што треба да се обединиме на македонски. Господу помолимся. Едни си ја цртаат Македонија како девојка од мијачкион крај, од кај диви неводи. Други си ја цртаат Македонија како вдовица Егејка, со долг фустан до земја, до подземја, а црн. Никогаш умот ноќе на љубов да не ти помисли. Трети си ја цртаат Македонија како ружа што си се зашетала низ она поле широко, по она друмје бескрајно. Господу помолимся. И така, секој си ја црта Македонија како ум му сече, како што ќе му потшапне срцето, ама тагата, тагата сите исто ја цртаат. Очите различно ќе ги набојат, де сини, де зелени, ама тагата секогаш иста, како Пелагонија ноќе. Лицето различно ќе го одредат, де румено, де без душа, ама тагата секогаш иста, како Солун под снег. Ставата различно ќе ја предадат, де како чудо, де како зло, ама тагата секогаш иста, како носење мртов комита низ село. Никогаш не и се израдувавме на татковината. Со едната рака ја оравме, со другата ја браневме. И до ден денешен ја немаме целосно и асолно одбрането. Не знаеме ни кое поле и раѓа најкласата пченица, ни кој пристој и носи најдлошно грозје, ни во која ливада можеш оро да извиеш, а да не се сопнеш од гроб. Па сепак, прекрасно ми е што сум Македонец и што сум жив нишан во светот, што можам да одам и да зборувам за маките на мојата древна татковина, да одам, да зборувам и да му кажувам на светот дека сме биле делени, пределувани, парчени, распарчувани, клани, драни, печени, варени и што ли уште не. Што е праведен Ное меѓу луѓето, тоа сме ние Македонците меѓу народите. Ускратено ни беше и пак велевме: „Голем е Господ.“ Одземено ни беше и пак велевме: „Непогрешлив е Господ.“ Еве, само надежта ни остана и пак велиме: „Справедлив е Господ.“ Патот до едно мало парче слобода го искупивме со најмилите и најумни глави. Затоа нашите крвави траги на земјата денеска не можат, или поточно речено не сакаат да ги прочитаат оние што се истакнале во апсење чесни македонски патриоти, во уривање цркви и градење сопствени кариери и стражарници. Па сепак, ние Македонците, преку жртви, преку мртви, преку ками, преку јами, преку клани, преку драни, преку робје, преку гробје, преку сѐ од други презрено и просто, чекориме кон својот бел и чесен опстој. Имаше векови на црната боја, кога само Свети Климент Охридски ги претставуваше и целиот македонски народ, и целата македонска земја. И никој немаше дрскост да рече дека сме малољуден народ и неважна земја. А денеска секому му е дозволено да не негира, да не одрекува, да не асимилира и на разни антимакедонски конгреси во разни Софии, Атини и Белгради, во разни Мелбурни, Сиднеј и кај ли уште не, бесрамно да ни докажува дека ние Македонците во сушност не сме биле тоа што сме. Имаше векови кога дури и самите Турци со муслиманска вера ги страхопочитуваа, им се поклонуваа на нашите свети храмови. А денеска разни српски попови, како јанкеседжии, се шетаат по нашите конаци и манастири и на очиглед на целиот македонски народ ги симнуваат, ги кршат, ги газат, ги плукаат и ги поганат нашите најсвети и најзначајни историски обележја. Аферим, што би рекле Турците, и срамота. Срамота први за нас, што им го дозволуваме тоа, а после за тие што го прават тоа гнасно дело. Ние, Македонците, не стекнавме знаење за тоа како се прават неправедни држави и фалсификувани истории, ниту како се пустошат туѓи градови и гробови. Затоа имаме недоброј молитвеници кои измолија за овој намачен народ, рајските порти секогаш да бидат отворени. Ние, Македонците, никогаш не сме биле задоени во мир и имаштина. Од градите на нашите мајки не тече мед и млеко. Од градите на нашите мајки тече немир, тече пелин, тече бунт. Од градите на нашите мајки тече крвта на војводите, тече крвта на комитите, тече крвта на партизаните. Од градите на нашите мајки тече пискотот на триесетина илјади деца, откорнати од мајчина утроба, од егејскиот дел на татковината и посеани и стерани по светот како проколнатици. Од градите на нашите мајки тече немоќта за отпор пред раселувањето на нашите пирински браќа. Од градите на нашите мајки тече немиот крик на пресечените јазици во знак на казна за изустен мајчин збор. Ете затоа ние Македонците денеска имаме силен глас, дури и за најтврди уши. Трестете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. Трестете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. На 10 август 1913 година Македонија е распарчена во Букурешт. Алчните балкански држави си мислеа дека ќе замре нашиот збор, дека ќе секне нашата песна, дека ќе се искине нашето оро, дека ќе замрат нашите души, дека нашите мајки ќе престанат да раѓаат горди и храбри синови и дека со тоа ќе заврши нашата древна историја. Но еве, фала му на Бога, до ден денешен сето тоа ечи, трешти, клокоти, врие, се бунтува во нас и со голо око сега може да се види македонската постојбина. Дури од Ерусалим, Света Гора, Киев и Њу Йорк. Трештете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. Македонија е меѓа на Европа. Трештете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. Македонија е црква на светот. Еден ден ќе се исполни словото Господово. И многу први ќе бидат последни, и многу последни ќе бидат први. Трештете, тапани на срцата, разлевајте, музико на душите. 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 Благословено Царство Отца и Сина и Святаго Духа. Од себе крадевме, светот го градевме. Дури ни најблиската околина не го удостојува со должната благодарност тоа наше ретко човеколюбие и гостољубие. Иако ни бил зборот единствено трло, по зборот со камења ни фрлаат. Иако ни била песната единствена војна, од книгите ни ја бришат. Иако ни била црквата единствена куќа, темелите и ги поткопуваат. Затоа ве молам, размислувајте за Македонија, не според она со кое ве заразиле, туку според она со кое ве лекувале, зашто Македонија не е повеќе остаток од светот, туку е дел од светот, во кој Свети Климент Охридски е почеток на сите идни настани, во кој крвта од двата Илиндена е голема трансфузија, но и огромна опомена за сите идни постапки, во кој ослободениот дел на Македонија, заедно со другите поробени делови и со целиот македонски народ на земјината топка, е вечен пламен и вечен устрем кон борбата за човечки права и слободи. Обесправените делови на Македонија, памтете, независност и целосно обединување на татковината. Запамтете добро, ако на минатото не му обезбедиме иднина, ако на иднината не ја обезбедиме минато и ако се откажеме од борбата за човечки права и слободи во обесправените и поробени делови на Македонија, ќе значи дека напразно сме живеале, дека сме поминувале низ животот како стадо овци, како трговци, како џамбази, само за својот личен интерес, дека сме гледале само како да ги наполниме стомаците, а нашите обесправени браќа сме ги оставиле на милост и немилост, да ги гризат, да ги глодат и да ги ништат алчните балкански асимилатори. Во изобилие плодов земните времена мирни, Господу молимся. Тие алчни балкански асимилатори си го загубија образот. Тие го погазија дури и Светото писмо, во кое јасно е речено: „Туѓото е туѓо и треба да се врати назад.“ Речено е, во Библијата е запишано: „Ако те соблазнува раката полакомена по туѓо, пресечи ја и фрли ја. Подобро оди сакат, отколку со извалкан образ.“ Речено е, во Библијата е запишано: „Ако те соблазнува окото полакомено по туѓо, ископај го и фрли го. Подобро оди слеп, отколку со извалкан образ.“ Тие алчни балкански асимилатори си го извалкаа образот и сега тешко им паѓа кога станува збор за човечки права и слободи и за обединувањето на Македонија. Еве, толку години молчат и се прават наудрени, со своите гнасни и подли пропаганди му фрлаат прав во очи на светот и се надеваат дека когаш-тогаш ќе падне во заборав македонската работа. Никогаш нема да падне во заборав. Ние, сегашните и нашите идни поколенија, уште ги паметиме раните на татковината, ги паметиме и крваво ги боледуваме и ќе ги исполниме еден ден. Заветите на војводите, заветите на дедовците и никогаш нема да се откажеме од она што само нам ни припаѓа. Па зар сега да се откажеме? Зар сега, кога дојдовме до толку силна национална свест, со која можеме чесно, гордо и бесстрашно да извикаме: „Обезглавени Македонци, обесправени браќа наши, обездомени, главата горе, главата горе, зашто ние сме секогаш со вас. Ние сме секогаш со вас, зашто иста мајка не раѓала, исти куршуми не гаѓале, иста кама ни го секла гркланот, иста ортома ни висела на вратот, главата горе и на многаја лета.“ Значи пак и миром Господу помолим се. Господи, спаси, помилуј и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Нашата земја раѓаше и комити, и војводи, и партизани, и уште многу горди и храбри синови ќе роди. Ни во сон не помислувајте дека Македонија не е земја на слободата, дека не е нива на љубовта, дека не е поле на верата. Замислете си ја, само за миг замислете си ја она недобројна војска македонска. Крстот и е главното оружје, патот и е Исус Христос, мир на земјата и меѓу луѓето добра волја. Најнапред е Свети Климент Охридски, кој прв отслужи честна Божја литургија на македонски. До него е веднаш Свети Наум Охридски, кој низ чуда и целебни дејствија му подготвува на Бога народ чесен, народ верен, народ чистосмерен. Веднаш до нив се Свети Јован Бигорски, Свети Јоаким Осоговски, Свети Отец Прохор Пчински, а јунакот Свети Ѓорѓи Краковски е знаме за сите што веруваат и опомена за сите што тргуваат со македонските работи. Во оган го фрлија насилниците, не знаејќи дека златото низ оган штом минува, почисто станува. Запамтете добро, света Злата Мегленска од магли, од мрака, од грешност ја избави македонската жена, за да го обновува родот македонски со рожби за вечност, со народ за подвиг. О, нови подвижници, о, саможртвувани, о, момчиња што се венчавте со Македонија, за да и го заштитите минатото и да ја обезбедите иднината. Сите оние кои се саможртвуваа, кои си ги положија животите за Македонија, спомни ги во царството Твое, Господи. Гоце, Јане, Даме, Нова, Питу, Ѓорче, Димо, Петре, Александар, Марко, Славчо, Ордан, Апостол, Пере, Мишо, Веле, Стојан, Илјо, Милан, Мицо, Методија, Христо, Атанас, Крсте, Коста, Костадин, Димитар, Страшо, Мирче, Цветан, Кочо, Коле, Стив, Ганчо, Антон, Никола, Панче, Мите, Наум, Благоја и пак Гоце, и пак Јане, и пак Даме, и пак Питу. оние што си ја ставија главата в торба, за да и е секогаш светло на Македонија. И сите оние што не узнаа трепет на срцата, што не се оженија никогаш, за да ја задржат Македонија чиста свршеница на идните поколенија. И сите оние што се запалија себе си, за да не остане никогаш без кандило иконата на распарчена и древна Македонија. И сите оние што си ги положија животите, што се вградија курбан во темелите на црквите и манастирите, за да не може утре никој да не покажува со прст, да ни го сомничи потеклото, да ни го оспорува наследството. И спрема тоа, попусти се сите напади и залудни се сите атаци. Македонскиот народ има само една татковина, Македонија. Господи, спаси, благослови. Ете, затоа ние, Македонците, денеска мислиме дека ниеден народ, ниедна нација, ниедна земја не можат и не смеат да бидат прекројувани како шамипче. Премијата што ја добија алчните балкански држави на 10 август 1913 година во Букурешт, крваво ја плати Македонија, но историјата никогаш нема да им го прости тоа. Еден ден, когаш-тогаш, така неочекувано, ќе мораат да ги испукаат насила грабнатите залаци, во кои без друго ќе им останат и забите. Ниеден судија не е точен како совеста. Македонија од памти век била наша, само на Македонците, и наша ќе остане до небитнина. Тешко ми паѓа од тие нивни глупави прослави, од тие нивни балкански годишници, од тие нивни антимакедонски самити, изложби, симпозиуми, семинари, од тие нивни вампирски балкански балови врз отворените гробови на македонскиот народ. Тие тирани, тие крвници, еден ден ќе се срамат од своите сопствени идни поколенија. Тие се стремат да влезат во 21-виот век со крвави од бодела раце. Сета македонска мака, сите македонски страданија, целата македонска крвава трагедија ќе им се врати илјадоструко со пренасобрана камата. И ние имаме свои сопствени идни поколенија и немаме намера да се предаваме. Со илјадници години ќе ги искинеме тие бели знамиња, ќе ги искинеме сите симболи на предавството, зашто Македонија е постара и од горецветот и од ножот. Со илјадници години немаме намера да се предаваме, зашто во една наша црква откопан е зборот востание. Немаме намера да се предаваме, зар сега да се предаваме, кога дојдовме до толку силна национална свест? Со илјадници години ќе ги симнеме сите бели знамиња, сите симболи на предавството и ќе ги искинеме, зашто историјата продолжува, победата трае, а обединувањето на Македонија се движи кон нас. И затоа на многаја лета, на многаја лета древному народу македонскому, на многаја лета обесправеному народу македонскому, на многаја лета Божјему народу македонскому, на многая лета благословеному народу македонскому, на многая лета бессмертному народу македонскому.